Стриктната примена на законот без индекс ќе остави стотина матуранти од регионот. На само неколку денови пред стартот на уписите на факултет, универзитетите добија известување од Министерството дека за овогодинешната генерација матуранти упис на факултет е можен само со положена државна матура. Досегашната пракса за упис на факултет и со училишна матура повеќе не е можна. Ова затечени и изненадени остави најмалку стотина матуранти од регионот, кои за новините дознаваат дури откако можноста за полагање матура заврши. Ова не е у ред. Некој требаше да ни каже уште во април дека нема да можеме да се запишеме на факултет со училишна матура пред полагањето, а не сега. Како можеме да донесеме една ваква значајна одлука, а тоа никој да не ни го каже? Револтот на матурантите доаѓа меѓу другото и од тоа што досега сите што конкурираа на упис на факултет со училишна матура добија индекс. Лани матурантите кои полагаа само училишна матура, сега се втора година на факултет. Како може за некои да важат едни правила, а за други други? Ние сега треба да губиме цела година. Прашање е дали некои до година и ќе сакат да запишат факултет или ќе заминат да работат во странство. Матурантите се категорични дека оваа состојба е резултат на неинформираноста за новите услови за упис и бараат можноста училишна матура да важи уште оваа година. Заради тоа што никој не ни кажа на време, ред да ни се овозможат уписи со училишна матура. Новите правила да важат од наредната година, но на идните матуранти тоа да им се објасни на време. Од друга страна, од Универзитетот Гоце Делчев информираат дека тие само ги гледаат упатствата од ресорното министерство. Тоа беше едно од многуте решенија за толку споменуваниот закон за високо образование, кој што се донесе минатата година. Начинот на кој што министерството постапило во известувањето на учениците, на другата популација која што е заинтересирана за запишување, е прашање до Министерството за образование. Вака, јас се согласувам дека учениците не се доволно информирани, има многу недостатоци, има многу реакција од страна на ученици кои што секојдневно поставуваат прашања кај нас, но ние ништо не можеме да направиме како институција, бидејќи тоа е едноставно закон. Значи, било кој чекор кој што ќе го направи институцијата со училишна матура од 2018, 2019 ќе го прекрши законот, но од друга страна сите со училишна матура пред 2018 година имаат право да се запишат на универзитетите во Македонија. Во меѓувреме, уписите започнуваат во понеделник и додека повеќето факултети се борат за бруцош повеќе, на дел од оние што сакаат да студираат, таа можност годинава ќе им биде ускратена.